Поранешниот претседател на ФФМ Мухамед Сејдини е приведен под сомнение за проневера и злоупотреби. Информацијата утрово ја потврди полицијата. Полициски службеници од Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал и Одделот за криминалистичка полиција во координација со Основното јавно обвинителство Скопје го лишија од слобода МС поради сомнение за сторени кривични дела, проневера и злоупотреба. Повеќе детали не соопшти ниту обвинителството. Во рамките на предмет оформен од Скопското обвинителство, полициски службеници од Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал и Одделот за криминалистичка полиција лишија од слобода едно лице поради дејствија кои упатуваат на сомненија за сторени кривични дела, проневера и злоупотреба, се вели во соопштението на обвинителството и се додава дека по овој предмет сѐ уште се постапува. Неофицијално, Сејдини е приведен под сомнение дека како претседател на ФФМ на своја рака го променил договорот за изградба на трибина на стадионот во Охрид, за што голем дел од парите дошле од УЕФА. Според информациите, спротивно на одлуката на Управниот одбор на Фудбалската федерација, Сејдини во договорот вметнал аванс на исплата и префрлил 700.000 евра на фирмата изведувач. За тоа не добил ниту банкарска гаранција. За истиот случај, пред крајот на минатата година, новото раководство на ФФМ му отвори дисциплинска постапка, а пред два месеци и официјално му изрече двегодишна суспензија за било каква функција во фудбалот. Мухамед Сејдини повеќе од една деценија беше дел од ФФМ, од кои шест години на претседателското место, пред да си поднесе оставка во 2024-та. Александар Спасовски, Сител телевизија.